Кај престојуваше за време на студии, не знам, кај ти беше? Значи, толку сакав да се посветам на уметноста, што на почеток сакав да живеам сам. Сам. Значи, тој самотњачки живот сакам да го почувствувам. Да, барам на интернет смештај, соба една, наоѓам Карпош до факултетот и така натаму. Перфектно. Се слушаме со газдарицата, постара госпоѓа, ми вели: „Дојди и понеси 150 евра“, и викам: „Океј, носам таму.“ Добро. Стигнувам, на автобус ме пречекува, јас со чанти, со торби, со 300 работи, ја гледам, таа едва оди, вака да прави. Знаеш, бабичка. Да, да. „Ај, поможи ми, знаеш, поможи ми“, ми вика. А јас не ни ја видов собата, директно, наивно, знаеш. И викам: „Ај, на кој спрат живееш?“ И вака вика: „На петти.“ Леле, викам, сега до петти, плюс мака си глав. И сега носам нагоре, викам да не ми приумри старата. Стигнувам горе, станот горе имам видено. Јас во старт, демек, таму ќе живеам крај. И отвора, вика: „Не, стане“, вика, „поткровлje.“ Вака, ја отвора вратата и вака вика: „Влези.“ И вака. И јас вака, толку тесно. И вика: „Јас овде седам, јас овде спијам, Добро. во салонот, а ти овде, десно.“ Понатака. А вецето, отвора во вецето, влегуваш вака внатре, овде е шољата, а овде е бољерот, знаеш? И беше многу добро, сериозно. За неверојатно. Беше многу добро, тука прозорче и гула видеа секој утре. О, Боже. Ама слушај, си се нафатил, тоа е тоа. Готово, така седев едно 5-6 месеци, после 5-6 цимери. Месеци? Да, да. Чекај, бе, чекај, чекај, чекај. Многу блиску, значи, ти со бабата на 5 метра. Кога се враќав навечер, заспана таа, знаеш. И јас кога ќе влезе, вака морав толку тишина да е, знаеш, како ти тука спие. Да, бе. Морам вака преку нејзите: „Маријанче!“ Викам, нај заминав од дома Скопје, пак да немаш слобода некоја. Мислам, сериозно. И вака ми велеше: „Претходно имав едни, претходно имав едни. Го гледаш ова лајчето? Вака, цело изгорено, се дрогираја. Пази ти, ќе му се јавам на татко ти.“ Па ти Викам, леле, дома трауми ќе им направам луѓево. Ти си бил злато, Јас цимер. Чита и прави сите работи. Таја, лајчето го гледаш секој ден со лајчето. И другарки имаш. Мислам, не знам дали е жива, поздрав до газдарицата, ако е жива, ако Чекај, не до поколение. И другарки исто, бабички си се збира, Значи, има кафе, одредени пиење. денови, не знам, на пример беше како четврток, Добро. сабота, на сабајле. Што правеа, бридж ли игра, што правеа? Не, не, весник оди земи, читај тука. Нешто такви некои работи и монолозите пред нив ги покажував. Значи Еве, ти морам овој интимен дел да го споделам. Така, така. Значи ти си се вежбал со бабичката и пријателките. Тие ми беа најбезбедна публика. Па, добро. Мислам, како ти... Беше На некој многу начин јасно, јак многу ти моментот. помогнале. Да, да, да. На некој начин беше јак моментот со бабата што ме виде дека сум толку затворен уствари, дека цело време врати се после предавање, седи, чита и нешто во собата и така натаму. И еднаш дојде со вино и вака рече: „Ти мораш да се забавуваш.“ Знаеш, внатре. Па, млад Дојде да човек. се прославим, сериозно. Па млад човек. Да, да. И пиеш. Еве, морам искрено да кажам. Не знам дали ќе одима во емисијата, али и пиеш. Мислам, добро, секој на тие години би пропил. Пиеше, ама не тепаше. Не. Тоа е важно. И беше еднаш многу јак момент. Уште за ова валјда нема да оди во Ајде, емисија, ајде, ајде, претпоставувам. ајде. Кажи си ти. И во еден момент само се слуша, јас нешто седам во соба. „Маријанче!“ Вака викам, леле, сега што е работата. И идам и таја поднапи. „Не сум пијана, да знаеш. Дојди. Легни.“ На рамо. Па ајде сега, знаеш, ти фатил камен нозете. И легнува. „Само тебе те имам.“ Јас си викам, кој имаш ме, што не ми го препишеш, ова, викам, под квартета, знаеш, мене ми има. Да си видам во театар. Да, да. Ао, Марија.